Kako što veru AFI javno ja branef institucijata SEO v poslednjite 4 godini, i denes dlaboko verujem deka institucija koja ke se bori protiv visokata korupcije i kriminalot na funkcionerite i je poveće od potrebna na našata država. So svojot minat trud SEO, ne pojedinci, tuku kako institucija, zajedno so prespanskiot dogovor, dade ogromen pridones za oslobodovanje od zarobenata država i za naše približuvanje kon NATO i Evropskata unija. Сите досегашни истраги на СЈО, сите изведени докази не можат да бидат прогласени за невалидни по дефиниција, па дури и ако се докаже дека некои обвинители работеле спротивно на законот. Евентуалната индивидуална одговорност на еден обвинител не може да го доведе во прашање огромниот труд на целото обвинителство и сите оние докази кои се изведени во законска процедура. СЈО позиционирано внатре во системот на редовното јавно обвинителство. Треба да продолжи да ги истражува криминалите на претходната власт, но и криминалите на актуелната власт и на било која власт во иднина. Нема правна држава ако власта ги гони само криминалците на претходната власт, а не и криминалците во своите редови.